Здраво на сите! Денес сум тука со видео за тоа како да испратите и повлечете средства од Binance до Sui Wallet. Најпрвин, ако не знаете како да подесите Sui Wallet, можете да го погледнете видеото во горниот десен агол за да научите како да инсталирате. За да испратите Sui на Sui мрежата ќе ви треба Binance сметка. Ако се уште немате, можете да креирате Binance сметка со доживотен попуст од 20% на провизии преку линкот во описот на ова видео. Најпрвин треба да купиме Sui. Кликнуваме на Trade. Ќе одбереме Sui USDT, ќе купиме Sui, потоа се враќаме на почетната страна, кликнуваме на Withdraw, ќе одбереме Sui, потоа ја копираме адресата од нашиот Sui Wallet, се враќаме повторно на Binance, ја внесуваме адресата, внесуваме колку би сакале да префрлиме, ќе внесеме максимум и кликнуваме Withdraw. Continue. Се враќаме на нашиот Sui Wallet. Ќе почекаме неколку минути за да се префрлат средствата и како што можеме да видиме, средствата се успешно префрлени. Истото можеме да го видиме кога ќе кликнеме на Activities, каде што ни јавува дека на нашата сметка се префрлени средства. Доколку сакаме истите да ги вратиме на Binance, се враќаме на Binance, кликнуваме на Deposit Crypto, одбираме Sui, кликнуваме Get Address, ја копираме адресата, се враќаме на нашиот Sui Wallet, кликнуваме на копчето Send, ќе одбереме максимум и ја внесуваме нашата адреса од Binance. Кликнуваме Review и Send Now. Го внесуваме нашиот пасворд. И тоа е тоа. Сега се враќаме на нашата Binance сметка, каде што треба да ни се префрлат средствата. И тоа е тоа. Како што можеме да видиме, нашите средства се префрлени од Sui Wallet на нашата Binance сметка. Доколку кликнеме на More, ќе не пренасочи во Transaction History, каде што исто така можеме да видиме дека успешно се префрлени средствата од Sui Wallet на нашата Binance сметка. Тоа беше се за ова видео. Не заборавајте да го искористите попустот од 20% на провизиите при регистрација на Binance преку линкот во описот на ова видео. Ви благодариме што гледавте. Ако ви беше корисно видеото, оставете лајк и претплатете се за повеќе совети за тргување.